Специјалната болница за ортопедија и травматологија „Свети Еразмо“ од Охрид продолжува да работи со силна и посветена мисија за здрави граѓани и подобрување на условите во установата. Предизвиците со кои се соочува институцијата се пред се инфраструктурни. Веќе 7 години се во реконструкција и сѐ уште не се знае што ќе се прави со проширениот дел од болницата, дали таму ќе го има и Центарот за кардиологија. Но во меѓувреме не застануваат и постојано работат на подобрување на условите за работа и згрижување на пациентите. Новиот менаџерски тим на болницата во изминативе 6 месеци презеде неколку зафати во делот на градежни активности. Па така, благодарение на општествено одговорни компании, управната зграда доби нова фасада и прозорци, а променет е и дел од кровот што беше со азбестни плочи и во очајна состојба. Покрај тоа, болницата доби и нова машина за чистење на подови. Во знак на благодарност на претставници на компаниите Јосифов, Кармен Бау Центар, ПП Компани и Охридски бисер Филеви, Ала Компани и Скендерпром, им беа врачени икони од Свети Еразмо, светецот чие име го носи болницата.